Neandertals. Das war Zürich. Schon? Zürich. Z-H. Чеки, чири ли цири латинци? Што има врз ЗХ ти е цирих, па ти, ова око основно око не го знаеш што како си го решава, ја не знам. ЗХ. Кај е мувата, бе? А ова... Ето, импотенција на латински. Ти имаш ли учење на латински? Имам. У средно имаш? Да, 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 бе. Е, па како се вика импотенција на латински? Мени види виси. Мени... Види, виси. Готово. Па готово, нормално е. Цела... Сега ми тек, да јас ти кажа ли тебе? Што? Абе, јас задните 10 години, малко имав, мака со мекоче, тврдоче. Разбираш, овако. Задните, кој нема тоа цел живот мекоче, кој го нема проблеми, па ти? А и ти си имал? Како не, бе. Како? Тоа се регулира. Како? Со храна. Како со храна? Ако ти е меко леблебија и да ми онде тврдо, или разолница и умекшава, тоа е... Тоа е... Аме, тоа е за отпознати за ауспух, бе. Јас знаеш колку леблебија ја ми се дено. А што? Увек ми се тврдо од тоа. За напред ти прав, за пред... За кардан. Ау, ау, мекоча ја па глубле, ле, ја па глубле, сум бил глуп. Извини, де сум те раздавете, извини, не. Последните 10 години на доктор бе. Стварно? Да, бе, докторот ми вика, па види, вика, провери тоа, знаеш како ти е, со жената, вика, че пробуите различни позиции, ваво, таво. А со друг си пробал некој? Су пробал. И? Пак проблем бе кој четврдоќе, од време на време, не стално, не стално. Бе, има сега, има бе. Ама не, па прво, не ли треба да констатираш да видиш што е проблем, така? Па констатира. И се мислам што е, како е, и некја, и напна на жената вече. И таман дојде клучни момент. Мекоќе. Мекоќе. Едиш, и цела вечер не спие, седам од дневната, шо може да биде, шо може да биде, но време си кам чекат, идам да се измочам. Кога гледам жената станала ноќта, скришно овака, моите гачи фрп, фрп, ги фрла и затвара пералната. Чекам, чекам, викам, шо правиш ти? Ги переш, добра и. Па ги пере, ама от 4 сата бајле ги пере гачите. Па ефтино си нешто. Викам, трни се малко, викам, се трни. Гледам само моите гачи. Зошто викам само моите гачи и переш? Ми викаме, знаеш да днеска инфекција, во, но дезинфекција, ама големи са твоите какви, можда не бере друго таму. Не, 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 има место за место, сумња ми се, и викам, чека, чека, трни се, викам. И која гледам, омекшивач ми става у гајчите, 10 години ми ставало омекшивач у гајчите, а јас се мислам. Апе, а ти да туриш малку штирак, па после кардан, а? Ја така правам бе, штираш правам, па да види она после кого ме она имак, че баш ме она на мене, че мач не ме да ја. Право бе, звуки бе. КА 15!